Оживеа книгата «Волкот и седум теарења». Издавачката куќа Просветно дело објави бесплатна апликација за Android, поврзана со нивната веќе издадена книга «Волкот и седум теарења», и тоа во аугментирана реалност. Станува збор за бесплатна апликација, која е достапна на официјалната интернет продавница за Android, Play Store. Откако ќе се стартува апликацијата, потребно е само да се насочи телефонот кон книгата. И книгата оживува. Се појавува приказната во аугментирана реалност. Проектот го работевме речиси година и пол. Целта ни беше да постигнеме совршен спој меѓу традиционалното и модерното. Ја избравме оваа приказна како класична приказна од браќата Грим, позната секому, и ја споивме со модерната технологија. Сега читањето е повторно модерно. Аугментираната реалност во светот на книгите се појавува кај нас за прв пат со овој проект и ветуваме дека нема да биде последен, ни изјавија од Просветно дело. Апликацијата «Волкот и седум теарења» ја промовираа и пионерите на македонската YouTube манија, GP и Стефонатор, кои беа мощни изненадени од она што го видоа. Здраво на сите! Добре дојдовте во новото видео на Просветно дело каналот! Денес имаме нешто што до сега сме немале прилика воопшто во нашава земја да го видиме, а тоа е дека оваа сликовница тука што имаме може у ствари да оживе. Како ќе оживе, Стефан? Како ќе оживе? Не знам ни јас, ама треба сега да видиме, имаш тука едно телефонче. Еј, здраво телефонче! И сега треба да идеш на App Store да симнуваш на Google Play апликација. И треба да пишам «Волкот и седум теарења» ваќа. И ете апликацијата. Ета. Прва. Инсталира. И ја инсталираме. И опен! Здраво, здраво, здраво! Алау! Волкот и седум теарења. Според бајката од браќата Грим. Почеток, упатство да видиме. Кога ќе стизнете на копчето почеток на вашиот екран ќе се појави приказот на камерата од вашиот уред. Значи ќе гледаме што има тука пред нас, добро? Необходно е да отворите сликовницата. Да. А преку ова? Аха! Насочете го вашиот уред кон левата страница од сликовницата. За правилно да работи апликацијата потребна е целата страница да биде во видното поле на камерата. Само лева да треба. Прегледете анимацијата за соодветната страница и завртете страницата од сликовницата и прегледете ги сите анимации. Ајде, почеток. Значи ова сега сваѓам што ова аугментирана реалност бидејќи ќе се надоврзува на реалниот свет. Добро. Ајде почеток. Еве сме. Ја гледам. И сега треба на левата страна, така? Вртиме. Сега левата страна. Оу! Брат! Уи! Брат! Има звуци, брат. Цела куќа искочи својот сликовницата. И сега? Дали можеш да влезеш, брат? Не можеш да влезеш. Гледа која мрдаш и странава, брат, види цела куќа се... На ти малце, поаугментирај се. Ме интересира вака... Значи ова целото е ти тебе, брат. Да бе, да, да, не, да. Не, вака да идам. Брат, ну... Можам и од позади, брат, скроз. Епа, дај да те видам тебе у кукичката на седумте јарења. Пример, вака. Вака. И да те дзирнам, брат. Ме дзиркаш ли? Кај си бе, јаре? Добро, значи сега пак на левата страна, така? Опа! Сега не се појави луѓе. Еве ги јарињата у свари. Да, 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 еве мајката, јарица. Брат, шета! Си оди, брат! Си оди, брат! И мафта. Дали ќе има после волкот као ги јаде јарињата? Арр! Не ја знаме приказната. Не ја знаеш волкот и сеомто јарињата? Страшно. Страшно. Са идеме на следна. Абе волк! Излега, чука на врата, оно проза. Е, па гледа исто кора ваму. Можеш од по-близко го виш волкот. Волче! Опа, брат. Премногу близко. Нека го отварат прозор, брат. Сите се таму. Следна. Што јаде? Мед. Што се тие јајца му се? Оооо, тука мислам дека јаде мед за да си го изветопери по-нежен да му е гласот, за да ја глуми мајката, за јарињава да му отворат и после да им влезе и да ги... Па ја знам, значи приказам. Па ја знаеш. Секој ја знае. Да видиме тука. Внатре кај нив! Брат, не! Јате го на прозорот. Не! Ајде по-близко. Здраво, волче! Дуели си добар, брат! Леле... Значи буквално
Не е ова приказната на телефонто, го буквално оживување на приказната. Сега ме криво шо ја усвари која не сум бил мал, нема ова керава. Да, реално да, да. Значи... Зашо ова не е само да читаш и да гледаш да, ликите, нека, буквално нека цел, не ми кажува... цел филм ти прави да, ова. Да, нека и буквално мъж вака се шедаш, нека не ми кажува некој технологија да не била јака. Глед го ова бе брат. Е сега брат буквално од бебињак има два кад приказни се гледа, значи... Ај уште на страни не ја покажуваме. Да, да не ја покажуваме се. Што прави брат? Јаде брашно, се прави бел. А, се маскира. Ау. Абе, ако се смени сцената... Значи, зима браш... А, се прави бел, да. За раците ги прави бели. За да личи дека за... тајаре, такво. Да, за да личи дека јаре и после сака да им наштети на јаринјата. Ама мислиме дека ќе би ја оставиле приказната да ја догледате вие на вашите уреди преку ваше симнување на апликацијата. Да, така, моментово да... апликација имате само да симнете за Android, а за многу брзо ќе има и на iPhone. Значи апликацијата е бесплатна. Видовте како ја симнавме и ние. Мислам дека апликацијава општо како аугментирана реалност у нашава држава е меѓу првите што е постојат, а за книги сигурно е прво. Да, за книги е сигурно е прво и навистина прекрасно работи, како извонредно добро. Да, па рекам многу време ја спремале негде година и пол за да изгледа ова, кој што изгледа, така да стварно е пријатно. Да, мислам дека на сите ќе биде интересно и стварно ви препорачуваме да видите зашто првпат се дешава нешто вакво и стварно изгледа многу добро. И како што кажав и мене ми криво што како мало ствари сме немале нешто вакво. Да. Да ти оживее буквално цела приказна да си ја гледаш како цртано во книга. Еве бе сега од детството што ја памтиш приказната ќе си ја видиш во скроз ново издание. Да, пак е интересно. Буквално... Ја ова ќе правам сега дома ќе дам ја ги... Да, то гледам и цела. Да, да. Така да, фала ви што не гледавте и ќе се видиме во наредна прилика. Чао. Поздрав и се најубаво. Чао, чао.